Само со подигнување на јавната свест за згрижувачко семејство ќе има деинституционализација на децата без родители, чија бројка во Македонија изнесува околу 200. Ова беше ставот на УНИЦЕФ, кој заедно со Министерството за труд и социјална политика ја представија кампањата во Струмица. На секое дете му треба семејство. Според Бенджамин Перкс од УНИЦЕФ, акцент треба да биде ставен на децата до 3 години, по примерот на Црна Гора. Моментално околу 200 деца се згрижени во институциите во земјата, а исто така беше истакната и обврската и посветеността во однос на деинституционализацијата дека нови деца ќе им се обезбедат семејство. Еден од приоритетите е да се намали бројот на згрижени институционално деца под 3 годишна возраст и тоа е приоритет кој што сакаме да го спроведеме во следните 2 години. Некои земји, како што е Црна Гора и останатите земји од поранешна Југославија, потполно го имаат елиминирано сместувањето на деца под 3 годишна Во Струмица, според директорот на Центарот за социјални работи, само едно семејство сака да згрижи дете без родители. Нивното барање се разгледува. Наспроти тоа, на неколку деца итно им се потребни згрижувачки семејства. На секој дете кој без негова родина останало без своје семејство, должни сме да му пружиме барем минимум да биде близко до неговото семејство, се со единствена цел утре да стане подобар граѓанин, лице кој ќе успее во својот живот. Љубица Аврамовска од ТСО ЕС детското село кое што има згрижено 5 деца апелираше до сите кои имаат услови и можности да се јават и да помогнат на децата кои од било која причина завршиле во институција. Институцијата иако има и топлина, и храна, и љубов од вработените, ама тоа е се како на работа. Тоа е се како детето во градинка. Тоа е друго како ние што ги чуваме децата. Јас сум по 24 часа со нив. Заедно пееме, се радуваме, плачеме. Секое семејство кое ќе згрижи дете без родители или со посебни потреби, од државата ќе добиваат месечен надоместок од 8400 до 11000 денари.